Имам намера во наредните 35 минути да поминам две глави, тоа се последните две глави од книгата И ти можеш да одиш по вода. И мислам дека ќе научиме уште нешто овде корисно. Предпоследната глава носи наслов "Не очекувај чудо". И навидум изгледа дека е неспоив овој наслов на оваа глава со насловот на самата книга. Книгата се викаше како? И ти можеш да одиш по вода, што самото по себе е чудо. А на овој наслов вели, на ова предпоследна глава е "Не очекувај чудо". Точно е, одењето по вода е чудо, но христијанинот не смее и не треба да очекува претерани чуда. И сега ќе видите зашто станува збор. Постојат многу адвентисти кои што сметаат, веруваат дека ќе си грешат од ден на ден и кога ќе се ислее позниот дожд, односно Светиот Дух, ќе бидат преобразени, ќе се случи некој чудо да тие едноставно во миг го трансформираат својот карактер и станат одеднаш чисти, исполнети со Дух Свети и онакви какви што Господ ги сака, без никакви морални слабости, чисти, без греф. И сега замислите си, тоа нема ни самото по себе никаква логика. Ние секој ден со честни исклучоци, живееме еден живот падни стани. Се бориме со наши гревови, со наши мани. И се очекуваме, идејќи така, да дојде ден кој ќе се излее позниот дожд врз нас и ќе се случи чудо. Такво нешто не постои. Такво нешто Библијата не учи. Библијата и Духот на пророштво сосема друго нешто кажуваат. Еве еден цитат. "Ниеден од нас нема да го прими Божиот печат, се доека на својот карактер има макар и една дамка или една маа. Од нас се очекува да ги исправиме недостатоците на својот карактер, да го исчистиме храмот на својата душа од секаква нечистотија. Дури тогаш позниот дожд ќе се излее на нас." Сега ние често пати спомнуваме дека очекуваме позен дожд, често пати се молиме за излевање на позниот дожд. Меѓутоа цитатот вели дека ако не сме чисти, ако не сме очистени, тогаш позниот дожд не може да се излее. Дури тогаш позниот дожд ќе се излее на нас, како што раниот дожд се излее на учениците на делот на Педесетницата. Ние уште сега, уште денес, уште во овој живот, не можеме да очекуваме да се случи чудо таму кога ќе падне позниот дожд. Туку уште денес, со Божја помош, треба да бидеме очистени од секаков недостаток. Нормално со Божја помош. Мнозина, еден друг цитат, ова е од Сведоштво за проповедници, книга која што проповедниците не ја сакаат многу. И ја не верувам дека многу и се цитира и се чита во ова време во кое што живееме, но токму тоа се сведоштво упатени до проповедниците. Мнозина во голема мера ја пропуштија можноста да го примат раниот дожд. Тие очекуваат дека тој недостаток ќе го надокнадат со позниот дожд. Житото е закржлавено, едва е толку никнато, и сега житото си мисли дека со позниот дожд ќе се прероди и ќе донесе една богата жетва, воопшто не е ни во фаза на класење. Тие очекуваат дека тој недостаток ќе го надокнадат со позниот дожд. Тие се со намера да го отворат своето срце и да ја примат милоста, тогаш кога таа ќе се излева во најголема мера. Но таквите многу грешат. Делото што Бог го започнал во човечкото срце, давајќи му светлост и знаење, мора постојано да напредува. Ние секојдневно треба да расте. Само оние, внимавајте, само оние, сме ги читали овие цитати порано, ви се познати, но се многу силни и битни. Само оние што живеат според светлоста што ја примиле, ќе добијат поголема светлост. Многу логично. Господ нема да ви даде поголема светлост ако вие не чикорите по светлоста која што веќе ја имате. И така од ден на ден, од помала во поголема светлина е се доека не блесне оној ден. Ако од ден на ден не напредуваме во активно докажување на христијанските вредности, нема ни да го препознаеме
појавувањето на Светиот Дух во вид на позен дожд. Тој можеби ќе се излева над срцата на секаде околу нас, но ние нема да го препознаеме, ниту ќе го примеме. Значи, дури нема ни да го препознаеме. Дури може би некој од нас, не дај Боже, да вели за оној кој што го примил позниот дожд, дека е фанатик, дека забегнал, дека ситничери, дека премногу отишел далеку и така натаму. Че едноставно нема да препознаеме дека тој е Духот Свети. Па исто како во Христово време. Исус работел со силата Божја и истерувал демони со Божја сила, а што му велеле водачите на црквата тогаш? Дека тој ги истерува демоните со силата на Велзевул. Со силата на... денеска слушавме убава проповед. Со силата на ѓаволот. Втора можност, кога некој очекува да се случи чудо, е второто Христово доаѓање. Некој пат дури одат и до таму и велат дека кога Исус ќе дојде по втор пат, тогаш ќе направи чудо и ќе направи од нас диаманти. Се сеќавам на еден наш брат, кога еднаш во порано беше тоа многу одамна во дискусија, а тој малку задоен така од оние евангелистички размислувања и доктрини, велеше дека нешто во стилот дека дури и да не сакаш, Господ ќе направи, не знам што, се ќе направи чудо, ќе направи за да засакаш да бидеш спасен. Така да испади дека на крајот сите ќе бидат спасени по таа теорија. Љубовта не познава сила, значи Господ воопшто не прави ништо со сила, сето тоа е на доброволна база. И тоа, пазите, ова го базираат на оној стих од Павле, Павлевиот стих и Павлевите зборови, кај што тој вели, сите ќе бидат преобразени. Мисля дека овие зборови се однесуваат како на телесното, така и на духовното преобразување. Како што нашите со греф, унижени, болни и ослабени тела ќе се претворат во величествени, здрави и убави, така си мислат тие и нашата духовна, морална природа ќе се измени од корен. И се вели, вистина дека во часот на Христовото враќање ќе се случуваат големи и незамисливи чуда. Да, ќе се случуваат чуда, но меѓу тие чуда нема да биде и промената на нашата морална личност, на нашиот карактер. Ние мора карактерот денеска да го градиме, денеска да го изградиме. Не можеме да очекуваме чудо тогаш. Карактерите на сите непроменливо се одредуваат во денот на нивната смрт или на крајот на времето на милост. Тоа е запечатувањето. Ако бидеме преобразени, ќе бидеме преобразени токму такви какви што сме по карактер. Значи, не поинакви. Мораме да постигнеме совршенство во овој живот. Кога ќе дојде Христос, ова е друг цитат од второ сведоштво, тој нема да не чисти од нашите гревови, ниту ќе ги одземе недостатоците на нашиот карактер, ниту ќе ги лечи слабостите и склонностите на нашата природа. Ако воопшто се води борба за нас, таа борба мора да биде завршена пред тоа време. Тогаш нема ништо да биде сторено за нив, за непосветените се мисли, за да се одземат нивните недостатоци и тие да добијат свет карактер. Сето тоа мора да се заврши во овие часови на искушенија. Сега е времето ова дело да биде завршено во нас. Овие цитати укажуваат на хитност. Или, еве сега се сеќавам на овие цитати од Елен Вајд, дека најхитна и најбитна потреба, парафразирам, за сите нас е пробудување и вистинска реформа. Ништо друго не е побитно од тоа. Сега, нормално е кога сваќаме дека Бог е љубов и дека Бог не работи ништо со сила, дека не може тој да прави чуда со нас непосветени, ако сме до тој момент непосветени, затоа што во самиот процес на отстранување на гревот, да, Светиот Дух тука има многу голема улога, меѓутоа Господ никогаш тоа не го прави без наша соработка.
Ако јас нешто сакам да правам, ако имам омилен греф, Господ никако со сила нема да ми го земе, туку јас треба да му го предадам. И нормално тука е оној клучен момент кој што е најтежок, така вели Елен Вајт, и така сите сме сложни, можеме да кажеме во еден глас, затоа што сите сме искусили. Најтешко за човекот е да ја предаде волјата на Господа, значи да каже она што и на Исус му било тешко, не му било лесно во Гециманија, да каже: Господе, ако е можно да ме одмине оваа чаша, меѓутоа сепак нека биде Твоја волја, не моја. Тоа е најтешкото за човекот. Значи да го прифати Божиот пат, да ја прифати Божијата одлука. Петар одел со вера по водата кон Исуса и немало ни друг начин да го постигне тоа, освен со вера. И то самото по себе е чудо. Но што било потребно? Дали било потребна акција од него? Често пати тоа го истакнувам. Дали требало тој да стапне на самата површина од водата? Да, како што самиот Мојсей тоа го направи. Значи, со вера го правиш тој чекор и Господ ти ја дава силата понатаму да продолжиш. Значи, тоа е верата која што работи. Христијанинот треба да развива особини кои што се духовен род, а тоа може да го достигне и постигне ако во него пребива третото лице на Божеството. Без тоа, човекот е мртов поради престапите и гревовите, Ефесијаните 2.1. А како мртов, значи мртовецот не може да расте духовно, тој не може да оди по вода. Мртвиот не може ништо. Оние кои што не живеат по телото, туку по духот, растат во духот и од духот. А духовно живата личност може да оди по вода, затоа што живее во духовното царство, во возвишеноста на верата. И тоа го спомнав, меѓутоа ја би го прочитал изборно онака како што го напишал авторот. Вели, чудото што се случува во животот на еден христијанин е чудо на созревање на житото. На таинствен начин малото семе изртува преку кревов зелен изданок, или оној ракулец, или никулец, кој што многу пати сме спомнале, тука е многу здрав за конзумирање. Многу пати повеќе имате во житото и минерали, и витамини, и се што е потребно. Токму во таа фаза на раст на зрното жито. И вели, на таинствен начин малото семе изртува, Господ е тоа, што тоа го прави. И во наредните денови растението расте, благодарејќи му на сонцето и на влагата што ја добива од дождовите. Значи се случува растот. А потоа во лето, во времето на доцните дождови, значи тамо на почетокот на летото, растението достигнува полна зрелост и станува спремно за жетва. Да предпоставиме дека од некоја причина растението не одговара на влагата. Значи има доволно влага, меѓутоа растението не одговара на влагата. Едноставно не ја прима влагата од раниот дожд. И затоа и не може да расте. Тоа останува неразвиено и не може да обликува клас. Така, кога ќе дојдат доцните дождови, тоа не може да созрее. Затоа што не се развило доволно во времето кое што било одредено за тоа, па така нема никаква корист од доцните дождови. А кога ќе дојде времето на жетвата, земјоделецот мора да го прогласи за неупотребливо, едноставно да го фрли. Така и со христијанинот кој што не соработува секојдневно со Светиот Дух. Значи, ако ние сме едно зрно и не ја примаме таа влага, не ги примаме сончевите зраци, или во духовна смисла не соработуваме со Господа, со Светиот Дух, тогаш ќе закржлавиме, не можеме да растеме. Духот, значи, го всадува семето во душата, но човекот мора секојдневно да одговара на можноста и влијанието за раст, дадени од Бога. Значи, ние имаме секојдневно можности, верувам, дома, проучувајќи дух на пророштво, читајќи Библија, слушајќи проповеди, сега може да слушаме каде и да сме, и проповеди и се, значи храна имаме на сите страни, само ако сакаме. Имаме еден куп можности, меѓутоа ако не одговараме соодветно на тие можности, нема да растеме.
Секојдневно треба да примаме нова светлина, нова храна, за да може да растеме. Ако не го прави тоа, значи ако не одговараме на можноста и влијанието за раст, кога ќе дојде времето на конечното созревање и позниот дожд, тој нема да биде спремен, значи ние нема да бидеме спремни да го примеме и да го искористиме позниот дожд. И залудно ќе биде. Дождот нема да може да го изврши тоа дело, затоа што тој може да направи да созрее само она што е спремно да созрее, а не она што е закржлавено и е далеко од фазата на класење. Очајниот извик, не дај Боже, ова да биде за нас, на не спремните тогаш ќе биде Еремија 8.20. Познат ви стихот? Еремија 8.20 вели, жетвата помина, летото мина, а ние не сме спасени. Заклучокот на оваа глава е не очекувај чудо. Чуда Господ секој ден прави, денеска прави чудо. Но не очекувај чудо од типот ќе си видам ваков, па дори имате, знаете, цели групи и проповедници кои што денеска зборуваат дека ќе си грешиме се, дека Христос не дојде. Или еве, сега видовме дека има и такви кои што веруваат дека со позниот дожд ќе се случи чудо и дека ќе бидат преобразени. Такво чудо не можеме да очекуваме. И дел од последната глава, која што исто така интересно. Си поставуваме прашање, ако треба да одиме по вода, а тоа е во превод, нели, верата. Тогаш, Господе, колку е длабока водата по која што треба да одам? Има ли разлика ако одам во вода која што е половина или метар длабока и вода која што е половина километар длабока? Навиду може би и нема, затоа што ако вие одите по вода, ако можете да одите по вода, што е битно колку е длабока водата? Вие можете да одите по вода. Но има психолошка разлика. Ако земете во предвид дека е највеќе што мразев, значи во основно беше физичко, ама делот на гимнастика. Не фудбал и атлетика, ама гимнастиката ја мразев. Значи дури она што не ми е својствено, не знам, не сум ни учен така, ама како помал, се правдав, ме боли глава, болен сум, наставниче, ова, она, не знам што, ако требаше нешто да се скока тамо по тие вратила или магариња коњи, како ги викаат, или греди. Значи, наистина мразев. Мислев дека ќе си искршам и готово, нема да станам. Волам? Па не, наставник, не знам дали ја реков наставничка. Да. Како и да е. Но, дали е исто ако гредата е на висина од пола метар, а нели 20 сантиметри, мисля колко е тамо широка греда, или 10, или ако е на 5 метри висока. Имате тука една психолошка разлика, многу голема е таа разлика. Си викаш, поготово ако се плашите од висина, ако имате фобија некој од висина. Јас и имам и немам, ама да сте стварно на високо да погледнете, не знам, не сум се качил, не знам кој имал прилика да се качи, не мора овде на овие турскиве згради, туку било каде во светот, ако сте имали прилика да се качите и на многу повисоки. Не знам какво е чувството да ги гледаш доле луѓето како мравки. Не е исто. И еве еден интересен случај. А пазите, дури Елен Вајд запишала во сведоштво, првото сведоштво, 167 страна, вели, треба да одиме по тесната греда на верата. Пазите, имате еден таков цитат, интересен. Или, ако се присетите на оној незин сон, како Божиот народ оди по една тесна патека и стрмна, кој што се повеќе се стеснува од едната страна, имате стрмен зид. Дори на крајот, оние кои што се наиздржливи и верни на крајот, само јажите им спасуват. Јажите кои што представува верата, врската со Бога. Веќе патека немате ништо, јажето е тоа кој што ве одржува. Значи да, треба да бидеме спремни, треба да се тренираме да одиме во било каква површина на вода. Не знам колко и да е длабок. Едно утро во август 1974, далечната 74, вниманието на повеќе илјади жители на Њујорк било насочено на една гледка од која што се скаменувало срцето и застанало с дивот. Вакви гледки може би некои други сте виделе,
на телевизија сум гледал. За ова конкретно не се сеќавам. Сум имал тоа само 2 години, така да. Високо горе спрема небото можело да се здогледа ситна фигура како се движи низ просторот помеѓу кулите близначки, кои што веќе ги нема, на Светскиот трговски центар, високи 412 метри. Значи, ако турските кули тука се колку, околу 100 метри, мислам дека кажа дека тука некаде, ова е 4 пати повеќе. Меѓу двете кули близначки имало обтегнато жица и еден французин по име Филип, не Пети, туку Пети, се движел, знаете како се движат со оној стап во рацете. Тој со помош на своите соработници успел да растегне жица меѓу зградите преку која со еден стап за балансирање чекорел со сигурност. За вкупно време од 45 минути успел да помине од едната до другата и назад во спротивен правец. И дојде вика во еден миг и легнал на самата жица. И сега се поставува прашањето, што е логично и многу лесно за одговор. Дали овој Филип Пети почнал да тренира на 400 метри? Или, предпоставувам, може би почнал да тренира и на 50 сантими? Што е нормално. Така е и со нас, така е и со одењето по вода. Ние треба да се тренираме во верата. Денеска сите оние ситуации и моменти што Господ не ги нуди и не става, не случайно во некои ситуации се за да не истренира, за да не навикне на тоа да се подпираме на Него, да ни зајакне верата. Затоа што ќе дојде ден која ќе мора да чекориме по вода, која што не е 1 метар, за мене, лично за мене, кој што сум непливач, па и за вас, некој. Има ли други непливачи тука? Не се срамете. Или сите знаете да пливат? Персан ти знае? Не знае. Значи, дури и за мене и за Перса не би било проблем на 1 метар длабока вода, да, пробаме да зачекориме по таа вода. Зашто ништо лошо нема да се случи, ќе пропаднеш до тука некаде и толку. Меѓутоа, што ако се најдете, знаете ли која е најдлабоката точка на земјата? Кај се наоѓа? Ајде географија. Маријанската врата во Тихиот океан. 11.033 метри длабочина. Значи, најлесно да си предпоставите колко е тоа, значи авион, кој летате во авион, тука негде, на 11 км висина лета авионот. Сега, таа висина надолу во водата длабочина. Молам? Добро, 8-9, значи уште повеќе од тоа. Длабоко до дното на океанот, на Тихиот океан. Многу голема длабочина. Значи, многу повеќе од Монт Еверест. И тоа не намирен, иако се вика Тихи океан, но Тихи бил за разлика од Атлантскиот за кој беше сега морепловецот, не ми текнува. Како и да е. Тивок или Тихи океан го нарекол еден морепловец, Магелан, поминувајќи тамо негде кај Аргентина доле, од Атлантскиот немирен, која преминал во другиот дел, и затоа го нарекол Тихи, затоа што бил Тивок, овој мирно било, значи, водата, површината. Но, иде време кога ќе треба да одиме на 11 километри, така да кажеме се една слика да си прикажеме преку ова Маријаниниот јас или проток, кога морето, односно океанот ќе биде немирен. И еве некои од цитатите, кои што укажуваат на тоа. Жалосно време, какво што никогаш не било, ќе настапи наскоро. И тогаш нам ќе ни биде потребно искуството што сега го немаме, а кое што многумина занемаруваат да го стекнат. А денеска може да го стекнем. Денеска, утре, задутре, Господ секој ден нуди шанси за тренирање, за вежбање на нашата вера. Можности за да се подпреме на него. Секој од нас има искушенија, секој од нас има проблеми, имотни, вакви, такви.
И секојаш Господ дури прави такви ситуации да ви стави во ќош, за да сватите дека никој не може да ви помогне, за да сватите дека помошта само може од Него да дојде и на тој начин да ве натера да верувате во Него, да се потпрете на Него, на Неговиот збор, на Неговите ветувања. А ветувања, Библијата е исполнета, значи од почетокот до крајот. Време на неволја и страв што е пред нас, времето на неволја и страв што е пред нас, ке бара вера што може да поднесе маки, откажување и глад. Вера што нема да се поколеба, иако ќе биде тешко искушан. И што мислите, во таква една ситуација ќе се случи пак, чудо, Господ ќе ни даде, не знам, толкава голема вера, што ние ќе можеме да ги поминеме тие тешки маки? Или ние веќе сме се навикнале, ние веќе сме истренирани во верата? Ако го занемаруваме тој тренинг денеска, тоа ќе ни биде наистина тешко тоаш. Тие што сега имаат само малку вера, се наоѓаат во најголема опасност да и подлегнат на силата на сатанските измами и на насилството над совест. Па дури ако ги издржат искушенијата, сепак во времето на големата неволја ќе поднесуваат длабока жалост и страв, зашто не навикнале да се подпираат врз Бога. Лекциите на верата што ги занемариле мора да ги учат под страшен притисок на обесхрабрување. Затоа денеска, доека е се уште мирно, благодатно време, ние треба да се вежбаме во верата. А можности за тоа имаме многу. Јас често пати се прашувам сами од себе, значи, дури се сеќавам на времето, во самиот почеток на моето одење по вода, да кажам, значи 97-ма, тамо 98 година од минатите веќе што велијани, ми беше поставувано прашање од еден постар брат, утре ако ти влезат и ако ти вперат пиштол во чело и ти кажат откажувај се од верата, дали би се откажал или ќе стои стврсто? Кој всушност може од нас да даде одговор на тоа, затоа што не е до нас, не е во нашата сила, туку ако ние сме му верни, Господ ќе ни ја даде и таа сила. Ако треба, може би, треба да погинеме за Него. Но навистина доаѓаат времења какви што никогаш не биле и ние не можеме ни да се предпоставиме какви. И јас се чудам на самиот себе прво, на какви се глупости ситници можем да паднам, а се чудам и на некои други, зашто можат си ја продаваат кожичката, да кажам, во ова денешно време. А камо ли утре, кога на вистина може да се случи баш такво сценарио. Не мора пиштол, било што ќе ве стават во затвор. И ќе ве измачуваат, ќе ви корнат ногти, не знам што сега да не навлегуваме во тоа. Че имате инквизиција повторно. Како вие тоа ќе го поднесете, како вие тоа ќе го издржите, ако не можете да издржите една... Ви скокнала некоја сестра или брат тамо нешто ви кажал, 2-3 збора и ние готово, запалени ќе си степаме. Мислам, за сами од себе кажувам пред сепа понатаму, значи секој од нас има некоја мана и слабост. Тоа се само ситуации кои што покажуваат дека сме далеку од оно што треба да бидеме, а Господ пак ги дозволува. Знаете, Господ како овде малку, таму малку не вежба едноставно. Сака да не втера во зид, како што велам, за да си ги сватиме слабостите. Да сватиме дека тука сме слаби, немокни и дека треба се потпреме целосно на Него. Не можеме ние самите. Лекциите на верата што ги занемариле, значи мора да ги учат по страшен притисок на обесхрабрување. Времето на големата неволја е страшно огнено искушување за Божиот народ, но тоа е време за секој вистински верник да го подигне погледот и така со вера ќе го види виножитото на ветувањето кое е над него. Ова мене буквално ми се случи. Мислам дека го имам споделено овој момент со вас. Значи, тоа е време за секој вистински верник да го подигне погледот и така со вера ќе го види виножитото на ветувањето. Тоа беше денот кога мене Даниел Гарсија со својата кола, мислам дека беше неговата жена, да? Урсула, ме качија во колата и ме носат кон аеродрома. Значи, јас заминувам од Лија, од Шведска, од училиштето таму. И луѓе, не можам да ви опишам во каква неизвестност одев, така се чувствував. Колку убави ми беа тие моменти, таа година, дена поминати таму, што да ви кажам.
Многу благословено и убаво време. Во заедница и единство, наистина е секојаш прекрасно и убаво. И сега, сега треба да излезам тамо негде надвор во светот, во нешто непознато. Не знам како ќе биде, не знам што ќе биде. И верувате, значи ништо страшно во споредба со ова, што доаѓа, меѓутоа, ете, во таква една ситуација, Господ, знаете како ме охрабри. Така баш росеше некој дож, и ние одиме по патот и точно од двете страни на патот, точно така виножите. Значи пред нас некаде, што може да го видите, на некоја оддалеченост. И јас, Господ знаеш дека во тој момент така може да делува врз мене, јас точно знаев што значи тоа, ветувањето Божие, дека ете, јас сум со тебе, нема што да се плашиш. И току овој цитат на тоа ме подсети сега, во моментов. Одењето над Маријаниниот јас ќе биде најголемата драма за Божиот народ, но и за целата вселена. Од случувањето на Голгота, на таа важна и неспоредлива драма на сите времења, немало такви настави во возбудливата историја на гревот и на спасението. Ангелите и останатите на непаднати суштества ќе го следат тоа со најголем интерес. Значи, ние ќе бидеме на гледање на целата вселена, токму во тие одлучувачки мигови. Кога наистина ќе биде страшно. И сега овде вели, значи, некојаш Господ од време на време ја зголемува длабочината на водата. Кога гледа дека имаме доволно вера да зачекориме по таа и таква вода. Некојаш ќе пушти посилен ветер, ќе го направи морето бурно. Но тој знае колку и како и каде да постапи и сето тоа со единствена цел да добро не инсценира, за да бидеме спремни за големите неволи. И ако чекориме со Исуса, тука сме најсигурни, како минатиот пат што кажав. Значи, за еден рибар, за еден било кој морепловец, најсигурно место е во бродот. Меѓутоа, за Петар најсигурно место, кога чекорил по водата, било тоа место, затоа што тој одговарал на наредбата на Исуса. Дојди. И сега се подсетиме, Петар после известно време пропаѓа, за многу кратко време, пропаѓа, Исус го вади од водата, и ако читате стиховите, кога ветрот престанал, кога брановите се смириле? Не се смирило морето се дојка не влегле во коработ. Што ќе каже дека и одењето со Христа не значи дека е помирно море. Морето е бурно, било бурно, се дојка не влегле заедно со Христа, Петар и Христос во коработ. Но, ако одиме со него рака под рака, колку и да е бурно тоа море, ние сме насигурно. Така ќе биде, вели, и со Божиот народ, и кога Божиот народ ќе го прифати последниот страшен судир со гревот и сатаната, во кој што ќе биде подржан од Бога само затоа што има вера и одлучно стои покрај него. Спасените ќе бидат запечатени сигурни за вечноста. Спасени од раката на својот откупител, тие одат со него, правејќи ги завршните чекори кои што водат низ вратите на небото. Со вера. И еве сега овој дел од големата борба, познати зборови. Божиот народ, значи бурата се уште беснее. Ова се завршните сцени, всушност од историјата на човештвото. Бурата се уште беснее, Божиот народ, некои во затворски келии, а други скриени во самени засолништа, по шуми и по гори, се уште пека, значи вика, за Божја заштита, доека насекаде група вооружени луѓе поттикнувани од 4 демони се приготвуваат за смртоносното дело. Со извици на победа, со подбиви и клевети, четите на злосторниците се упатуваат да се нафрлат врз својот плен, но на земјата паѓа густ мрак, погуст од најтемната ноќ. Тогаш на целото небо се појавува виножитото, одблеснувајќи ја славата од Божиот престол и обкружувајќи ја секоја група на оние што се молат. Божиот народ слуша јасен, милозвучен глас кој кажува: погледнете. Подигајќи го очите кон небото, тие го гледаат заветното виножито. Црните, заканувачки облаци што го прекриваат небесниот свод се разделуваат. И пак се слуша мелодичен, победоносен глас кој зборува: еве ги, доаѓаат, свети, невини и чисти.
Тие ја одржаа речта на моето трпение. Тие ќе живеат меѓу ангелите, а оние што цврсто се придржувале кон својата вера, со бледи, треперливи усни изговараат извик на победа. Тоа е големата борба, таму негде последните страни. Или мислам дека главата избавување на Божиот народ, така нешто. Бог го избавува својот народ. 635-636 страна. Јас во оваа книга најдов многу нешта, кои што беа корисни за мене, затоа и мислам дека тоа беше периодот кој ми беше најтешко во мојот духовен живот. Тогаш најцелосно ја проучив и највеќе со внимание Копнежот на вековите. И многу работи научив. Таа книга многу ми помогна. И тогаш во тоа време седнав и ја преведов книгата и ти можеш да одиш по вода, затоа што едноставно видов дека многу ќе ми користи и ми користеше. Јас верувам дека беа корисни сите овие предавања до сега. Ако некој посакува, ја можам да му ја пратам, ја има во електронска форма, а ако даде Господ живот и здраве и можности понатаму, ако постои такво расположение, може некојаш и да ја отпечатиме.